села под сува гора. Машка носи ја. На падините од северната страна на планината Сува гора, сместени се села, во кои машката носија е идентична со долни полог, но женската носија драстично се разликува. Машката носија ја сочинува кошула, чашире, джамадан, елек, минтан, долама, гуниче, појас, чорапе, тозлуци, калчуње и капа. Кошулата е од домашно бело платно, без јака корил, со рамни и широко отворени ракави, кои се стар вид, или со ракави набрани со манжетни, поновид. Чашира од бела или од црна клашна, украсени се со црни гајтани. Джамадан е горна до појасна облека, од црвена клашна, украсен со копринени гајтани и златна срма. Елекот е горна безракавна до појасна облека, од црна клашна. Минтан е горна до појасна облека, од црна клашна, со преклоп на градите. Украсен е по рабовите со гајтани. Долама е горна облека од бела клашна. Гуниче е горна до појасна облека од црна клашна, со ракави до лакти. Јаката на гуничето била голема и правоаголна, и по потреба се формирала во ќулавка. Појасот е ткаен од алова волна, прилично е долг и широк. На нозете се носале волнени плетени чорапи и калчуње, видна под коленици од црна клашна. Украсени биле со гајтани, а се закопчувале со копци. На главата носеле капа шубара.